Колешке Шахпаска, со ребалансот го испокративте буџетот за 2017 година. Нема зголемување на пензиите, нема зголемување на социјалната помош, нема капитални проекти. Има зголемување за плати, има зголемување за договорни услуги, има зголемување за привремени вработувања, има потпишан договор со Бугарија, има пројден закон за двојазичност на влада, има стратегија за згрижување на мигранти и нивно вдомување во Македонија. Почитувана јавност, навистина Социјалдемократскиот сојуз е сериозна партија. Навистина Социјалдемократскиот сојуз сериозно ја разнебитува државава. Навистина Социјалдемократскиот сојуз сериозно е на чекор до ЕУ и НАТО. Но која држава ќе ја внесете таму? Кој народ? На 1 август потпишавте капитулација. На 2 август дефинитивно успеавте да го уништите долгогодишното и повеќедецениско чествување на Илинден. На 4 август направивте чекор кон двојазичност на цела територија на Република Македонија. Навистина сериозно. И велите, ова е само ребаланс. Чекајте да го видите буџетот за 2018 година. Што уште да чекаме? Што уште ќе дочекаме? Ова е ребаланс и влада која не понуди ни Р од ребаланс, која не понуди ни Р од реформи. Навистина сериозно, навистина срамно. Да бев на ваше место, најмалку што ќе чувствував, ќе беше срам. Вие не сте само власт, вие сте срам за македонската историја и македонската иднина. Нека ви служи на чест. Вака ли ќе носевте живот за вашите прелажани гласачи? Зарем не ги слушате, читате и гледате нивните реакции? Зарем сте подготвени да се соочите повторно со нив? Што ќе им кажете? Дека е битно што гурнавте режимот? Тој режим, почитувана јавност, најмногу од се ја чуваше самостојна и независна Република Македонија. Тој режим го задржа идентитетот на македонската држава, македонскиот народ и македонскиот јазик. Сега дојде СДС на власт и за првите два месеци владеење успеа да сруши се. Уште еднаш ќе повторам, нека ви служи на чест. Ова е ништо друго освен предавство на сопствениот народ и сопствената држава. Ви благодарам.